За еден ден кај двајца тинејџери е потврдена голема кашлица, објаснува матичниот педијатар и доктор Мира Атанасова. Тие се со лесна клиничка слика и редовно вакцинирани. Она што појаснува Атанасова е дека вакцинирани може да се заразат со голема кашлица, но поминуваат лесно. Критични се бебињата и возрастните луѓе кои имаат хронични заболувања. Таа вели дека треба вакцинација кај возрастните против голема кашлица и кај трудните жени за да бидат новороденчињата заштитени. Си оди со она типична кашлица што ги мачи и дење, ги мачи и посебно ноке. Првата фаза, верувајте, првата епизода од кашлицата, ние никош не можеме како лекари да тврдиме да, ова е пертусис. Првата недела знаците се на типична вирусна инфекција. Може да оди банално со растеж на нос, кивање, благопокачана температура, ама втората недела веќе нас не асоцира дека нешто се случува и мора да преземеме мерки. Бројката на ковид расте и во извештаите на Институтот за јавно здравје, но и во ординациите кај матичните. На удар по возрастните граѓани се почесто се заразуваат од новиот сој на омикрон. Вакцинирани се редовно, верувам некои си имунитет, нели, имаат стекнато. Меѓутоа сега овој сој во моментов е пак омикрон, меѓутоа мутации се на вирусот. Флиртот е нешто што е мутација. Неколку мутации на тој шилес протеин, знаат срочњаците дека мутациите ќе направат не голема промена во клиничката слика, меѓутоа мутацијата ќе му избега на нашиот имунолошки систем. Значи, нашиот имунолошки систем нема веднаш да го препознае вирусот и ние имаме случај кога и покрај прележан COVID 2 или 3 пати и покрај редовната вакцина имаме еве типично појава и разболување на овие пациенти. Министерот за здравство Таравари најави дека Македонија ќе добие донација за вакцини од Европската Унија и ќе бидат наменети за хронично болните и по возрастните луѓе. Од инфективната клиника потврдија дека немаат на дневно ниво со COVID-19. Тројца болнички пациенти имале позитивен тест од COVID, но во болница се поради други хронични заболувања.